Сѐ повеќе и повеќе сметам дека литературата треба да се занимава со обесправеноста, прашањата на минорните групи, на маргинализираните, проблемите на општеството. Современата книжевност треба да биде будна и да биде коректор на нештата што ги живееме. Не само глас, туку и силно ехо што треба да одекнува и да остане и за оние после нас. Литературата не треба да оди по кусот на времето. Не мислам дека денес е нешто што треба да и се наложува како обврска на која мора да одговори. Книжевноста е вонвременски медиум кој што треба да остава траги за нашето постоење, за тоа што сме биле, од каде сме почнале и кои ќе бидеме. Можеби книжевноста не може да го промени светот, но може да промени многу работи во едно општество. Особено многу ми е драго што книжевноста повеќе не им припаѓа на бели хетеро мажи, туку сѐ поголем замав земаат во книжевноста жените и квир литературата. Книжевноста денес? Книжевноста денес мора да зборува за неправдите во светот. Мислам дека тоа е најважно.